Отворен ден на УКИМ, тоа ќе биде нашата следна тема, со која што ќе разговараме со наши почитувани професори, но и дел од Центарот за кариера на УКИМ. Ќе ги поздравам, ќе почнам веднаш од мојата лева, ваша десна страна, професор доктор Јасмина Тонич-Рибарска од Фармацевски факултет УКИМ Скопје, раководител на Центарот за кариера на УКИМ. Добро утро и добре ни дојдовте. Добро утро и за професор доктор Александар Радевски од Архитектонски факултет УКИМ Скопје, координатор за техничко-технолошки науки во Советот за Центарот за кариера на УКИМ. Добро утро, професор, и за вас. И добро утро за професор доктор Софија Ѓоргиевска од Филозофски факултет УКИМ Скопје и координатор за хуманистички науки во Советот на Центарот за кариера на УКИМ. Ви благодарам што ни дојдовте во вака голем број и не почестивте во утро и нам и нашите гледачи, бидејќи разговараме за навистина еден убав настан и еден убав повод кој што треба да допре до секој еден студент, до секој сегашен средношколец. Кога ќе се случува, почнувам со професорката Јасмина, кога ќе се случува отворениот ден, колку време ќе трае, колку часа и сакам да ја представиме можноста што преку него може да ја добијат идните студенти. Добро утро. Најпрво ви благодарам за поканата. Центарот за кариера на Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје на 2 декември, тоа е овој петок, го организира традиционалниот настан Отворен ден на УКИМ и тоа со физичко присуство на секој од факултетите во склоп на УКИМ во 2 термини. Така. Првиот термин ќе биде од 10 до 12 часот и вториот термин од 12 до 14 часот, а се со цел матурантите да може да посетат 2 или повеќе факултети што се од нивен интерес. На овој ден, значи на настанот Отворен ден на УКИМ, ќе бидат презентирани студиските програми, активностите на студентите, како и активностите на центрите за кариера. Знаете, Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје зад себе има богат 73 годишен пат. Така. Тоа е најголемиот, а воедно и најдобриот универзитет во нашата земја. Големиот избор на современи и квалитетни студиски програми, следењето на трендовите на атрактивност, интересот на студентите, како и потребите на пазарот на труд се главните одлики на Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје. По отворениот ден на УКИМ представува одлична можност матурантите да дојдат, да се запознаат и да се уверат во одликите на УКИМ. Имено, отворениот ден на УКИМ нуди можност матурантите да ги запознаат професорите, Така. асистентите и студентите, нивните идни колеги и да прашаат се што ги интересира. За студиските програми, за можностите за стипендирање, за искуствата и активностите на студентите, за студентскиот живот, за можностите за меѓународна размена, за вклученоста на студентите во научно-истражувачките проекти и секако за кариерните можности што ги нудиме како во текот на студирањето, така и по завршувањето на студиите. Со самото доаѓање на средношколците, матуранти на факултетите, ќе се запознаат со физичките капацитети на факултетите. Значи, ќе ги запознаат и ќе прошетаат низ амфитеатрите, лабораториите, едноставно ќе го почувствуваат духот на академското живење и работење. Да, тоа е суштината всушност на денот да се даде воед, затоа што ги чека следните неколку години. Професоре, колку пати годишно Центарот за кариера го организира овој отворен ден? Какво е неговото значење? Најчесто овие отворени денови се организира 2 пати во годината. Тоа е овој период крај на ноември, почеток на декември, кога средношколците веќе треба да ги пријават своите екстерни испити од матурата. Така. И некаде во април, мај, кога повторно може да се запознат со оние студенти кои што веќе не одлучиле каде ќе студират. Така да во зависност од факултетите постојат и други активности кои што можеме да ги кажеме дека се отворени денови. Конкретно ќе споменам за Архитектонскиот факултет, каде што на крај на секој семестар се представува се прави семестралната изложба, каде што се она што работа студентите во текот на семестарот се изложува пред јавноста и пред идните студенти, каде што може да видат што се случува на Архитектонскиот факултет. Но оно што е по центарот, навистина вака се организира после ова пауза од 2-3 години со физичко присуство, сега во петок на 2 декември и за следната среда, која што ќе биде некаде крај на април, почеток на мај, ќе имаме накнадни информации кога точно ќе биде организиран. Така, претпоставам тоа ќе биде и пред уписните рокови, така? Кога се уписните рокови? Уписните рокови се некаде крај на август, почеток на септември, во зависност од тоа како факултетите се организирани, бидејќи знаеме дека
Повеќето факултети немаат приемни испити, но одредени факултети, како што и архитектонскиот факултет, кој што има приемен испит, тоа е некаде крај на август, почеток на септември. Тоа се излегува малце покасно, кога ќе се излезат и условите за упис. Така. До професорката Софија едно интересно прашање, како го замислувате новиот студент на УКИМ после пандемијата, бидејќи знаеме во сите сегменти направи промени пандемијата, па и во функционирањето на студентите. Како го замислувате? Јас тука би одговорила или би поставила едно реторичко прашање како и студентите го замислуваат професорот на УКИМ, а не само како ние ги замислуваме студентите. Зошто? Затоа што пандемијата навистина предизвика одредени промени, може би не направи попасивни, меѓутоа од друга страна не направи повеќе свесни за нашето, би рекла, и ментално и физичко здравје. Значи, ако се обидеме да направиме една паралела помеѓу можеби студирањето пред 10 на 15 години, помеѓу студирањето пред 4 години пред пандемијата и еве сега студирањето во 2022-2023 година, јас би рекла дека постојат многу големи разлики и во односот на професорите кон студентите, и во тоа каков е професорот, меѓутоа и во однос на тоа каков е студентот и каков посакуваме да биде студентот. Ако пред 20 на години имавме едно традиционално екс-катедра предавање, веќе студентите се оние кои што истражуваат и студентите се оние кои што бараат повеќе, бараат пракса, и она што навистина мене ми е особено ме радува е што некако како да успеавме да ја зајакнеме онаа врска помеѓу универзитетот, помеѓу бизнес секторот и помеѓу студентите, односно она што го бараме ние како факултети, меѓутоа од друга страна го бараат и студентите, е можноста за повеќе пракса, повеќе искусување на вистински искуства, затоа што едно е нели она што ние ќе го видиме на терен, додека сме во некоја компанија, додека сме во некоја фабрика и слично, и она што сепак професорот го кажува од еден теоретски аспект. Она што верувам дека студентите го очекуваат од нас е да имаме повеќе практичари, експерти кои што ќе бидат вклучени во изведување на вежбите и наставата, меѓутоа она што еве ќе се земам за право да кажам дека јас го очекувам од студентите, не би можела да генерализирам за сите, е студенти кои што навистина ќе сакаат, ќе бидат многу проактивни, ќе бидат многу иницијативни, ќе сакаат да се вклучуваат во сите активности надвор од факултетите, затоа што нели велиме дека доживотно се учи, сите оние вештини, не само технички вештини, туку и soft skills се стекнуваат многу повеќе надвор од училишната клупа, на сите оние активности на кои што навистина имаме можност да ги пратиме студентите. Би рекла дека би сакала студент кој што е емпатичен, со висока емоционална интелигенција, меѓутоа и свесен за своето ментално здравје. Така. То професорката Јасмина, уште едно прашање во однос на Центарот за кариера, какви можности, што се им нуди на студентите и на едните студенти? Центарот за кариера на УКИМ го формиравме во јуни 2021 година и е составен од раководител на Центарот за УКИМ, секретар и совет на Центарот за УКИМ. Двајцата професори што сме денеска заедно во оваа емисија се дел од советот. Имено советот е составен од 6 професори кои што доаѓаат од факултетите на УКИМ и се 6 за 6 научни подрачја на УКИМ и 20 студенти. Знаете, во периодот од година и неколку месеци колку што постои Центарот за кариера на УКИМ, можеме да се пофалиме со голем број на активности што ги спроведовме. До сега спроведовме 5 работилници на тема како полесно да се подготвам за прво интервју за работа, кои се чекорите до моето прво вработување, како се подготвува CV и мотивацијско писмо. Потоа организиравме 3 работилници, округли маси, поточно, на тема зборуваме отворено за практиканство, зборуваме отворено за современи студиски програми, зборуваме отворено за наука. На сите овие округли маси, или што беа на тема зборуваме отворено за, беа присутни како говорници професори од УКИМ и представници на деловната заедница. Затоа што со воспоставување на Центарот за кариера на УКИМ уште повеќе ја зајакнавме таа врска помеѓу академијата и стопанството. На 7 јуни организиравме кариерен ден на УКИМ и тоа со физичко присуство на платото пред УКИМ, на кое што беа присутни 27 реномирани компании од нашата земја, кој што ден го посетија повеќе од 1000 студенти. Рачунајте, тоа беше непосредно после пандемијата и го организиравме во период на испитна сесија, сепак дојдоа повеќе од 1000 студенти и оно што е многу значајно е дека 50 студенти добија директна понуда за вработување и за практиканство од страна на компаниите кои што беа присутни.
Па сега во овој период можам да искористам и да го најавам настанот кој што утре го организираме, тоа е работилница за кариерен развој, што ќе биде од 10 часот на архитектонскиот факултет, а можеби повеќе професорот Радевски може да каже за тој настан утре што го организираме. Да, тој е настан кој што ќе се организира во рамките на архитектонскиот факултет заедно со Асоциацијата за кариерни советници. Темата ќе биде кариерна патека, клучна животна одлука, каде што студентите покрај тоа што ќе бидат запознаени со основните, како да кажам, подготовки како да настапат за работа, изработка на професионално CV, како да се подготват за професионално интервју, така да тие активности се вака добри, бидејќи студентите немат можности каде на друго место да ги сретнат. Вака преку вакви работилници, кои што се надевам дека ќе станат пракса да се повторуват во текот на годината, барем 2 пати во секој семестар поеднаш, ќе биде само допринос за нивното понатамошен развој. Ви благодарам за гостувањето. Завршуваме уште кој е мотото на УКИМ? Да. Мотото на Универзитетот Свети Кирил и Методи во Скопје е традиција, потврдени вредности и квалитет. И како за крај, само еден апел до матурантите, дојдете и посетете го УКИМ. УКИМ е еден и единствен. Ви благодарам за гостувањето. Ви благодарам. Посакувам успешен отворен ден. Ако зборуваме за успешно, зборуваме за доволна посетеност. Са убава бројка на идни студенти, сегашни средношколци кои што планираат своето образование да го продолжат на еден од факултетите на УКИМ.